Копије под снег, бели булевари утринава 18 во центарот на градот. Обилните врнежи преку ноќта ги затрупаа со обраќениците, а снежната покривка на главните градски улици се задржа и попладне. Поради влажноста и лизгавоста на коловозите, возилата се движаа со намалена брзина, не повеќе од 40 км на час. Едва и прооден беше центарот на градот, уште полошо во внатрешноста на Скопје. Жителите на Студеничани утринава се разбудија завеани во снегот, патиштата непристапни, а селата на повисоките места одсечени. До селата од околијата на Студеничани е невозможно да се стигне. Улиците се затрупани со снег и возилата заглибуваат. Поради тесните улички не можат ни да се разминат. Во обид да ги снимиме маките на граѓаните и сами ги доживеавме кога службеното возило на 24 вести заглави на патот до селското училиште. Граѓаните незадоволни од работата на надлежните. Иако Студеничани се наоѓа на само 15 км од градот, од селото може да излезе само оној кој има добро опремено возило. Прашуваат каде се сега политичарите кои редовно ги посетуваат пред избори. Од општината дојдоа денеска дишат? Нема никој. Нити сол да фарлат, нити да дојдат да чистат. Ева снега цело недела еме. Е како што гледате вака. Градоначалникот треба да преземе мерки за ова, нели? Види, примитивно со трактор. Тоа пред 50 години чистили и сега. Место сол да фрлат, место да фрлат нешто, да очистат луѓето. Багери и соларници не можеа да се изборат со снежните наноси. На местата каде не стигнуваа да исчистат, граѓаните сами си го пробиваа патот. Организирано и со своја механизација ги чиста улиците на општината за да ги направат проодни. Не, нема врска ни со општина, немам ни с... Сами доброволно така се излегува. Нешто ширимо, нешто чистимо, така. Снежната покривка во Скопје изутринава изнесуваше 22 сантиметри. Највисока од 85 сантиметри беше измерена во Маврово и 62 сантиметри во Лазарополе, а најниска од 2 сантиметри во Охрид.